Молитва и света и сефална наша Мајко Марија, со благодарност ја принесуваме оваа молитва, ти која имаш смелост пред Господа, од секоја беда, зло и болест ослободи не, нас кои со љубов, радост и надеж ти воскликнуваме: Радувај се, преподобна наша Мајко Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Творецот на ангелите и луѓето, семудриот наш Бог, блажена Мајко наша Марија, во времето на големите немири и во братоубиствената војна, те дарува како скапоцено богатство на рускиот народ, кој, гледајќи го твојот равноангелски живот и како извор од благодатно исцеление кое тече, во безумието на своите гревови да не погинат и со покаяние да му се обратат на својот Создател, а на тебе благодарно да ти ја пеат благодарствената песна: Радувај се, голабице, бидејќи под покривот на Вседржителот гнездо си направи. Радувај се, бидејќи со мудрите девојки во брачните одаи радосно влезе. Радувај се, ѕвездо, бидејќи си светило, кое во духовниот мрак свети. Радувај се, бидејќи со твојот живот сонцето на правдата Христа си го проповедала. Радувај се, бидејќи заради него доброволно ги издржа страдањата. Радувај се, бидејќи нетрулежен венец од подвигодавателот си примила. Радувај се, бидејќи не научи достојно плодовите на покајанието да ги принесуваме. Радувај се, бидејќи мирот Божи во човечките срца го носиш. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Гледајќи ја силната волја на твоето срце, зашто од детството посета на Бога да му служиш, Бог те повика на тесниот и тежок пат на големи подвизи кои водат до Царството Небесно, бидејќи со сето свое срце, својата душа и со својата сила, Бога возљубувајќи го, непрекинато му воскликнуваш: Алилуја! Од најраната младост повикана кон богопросветленост и познавање во евангелската вистина Христова напредуваше, многу блажена Мајко, со духовната мудрост богатувајќи се, внимателно исполнувајќи се со божественост, со христијанските вредности, душата своја неповратно утврдувајќи ја, затоа ние, поклонувајќи се на милостивиот Бог, кој ти ги дарува овие прекрасни дарови, во умиление ти воскликнуваме: Радувај се, о добар колен, благородно растение, радувај се, многу плодна лоза од Христовиот виноград, радувај се, бидејќи со божествениот пламен на љубовта од младоста гориш, радувај се, бидејќи со твојата светлина нашата темнина гревовна ја растеруваш, радувај се, бидејќи со топлината на твојата љубов нашите студени срца ги затоплуваш, радувај се, бидејќи замките демонски со твоето застапништво ги разбиваш, радувај се, бидејќи со сладоста на твоите молитви нашите маки ги ублажуваш, радувај се, преподобна наша Мајко Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна наша Мајко Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Гледајќи ја твојата духовна сила, која од тебе излегува, луѓето ти се восхитуваа, бидејќи во тебе најдоа добар учител и тивко пристаниште на утеха, со твојата љубов загреани, благодарно ти се поклонуваат, радосно пеејќи му на Бога. Алилуја! Алилуја! Единствено си се трудела, света Мајко, душата своја да ја запазиш и пред Христа да ја представиш, а благиот човеколюбив Бог, гледајќи ја твојата душа со божествена мудрост украсена, те повика да бидеш учител на луѓето кои се трудат на патот на верата и на оние кои се колебаат, добра наставничка и утешителка и храбра проповедничка на Божјиот збор. Во годините на немир и годините на прогон, ние пак тебе, како верна слугинка Господова, ти воскликнуваме: Радувај се, бидејќи пред Бога со блажено умиление и дар на солзи се здоби. Радувај се, бидејќи во смирението си голема, а во бедата богата. Радувај се, бидејќи вистината, мирот и радоста во Светиот Дух си ги обединила. Радувај се, бидејќи со милосрдие и љубов за блиските си исполнета. Радувај се, бидејќи со Божја благодат која ти е дарувана, срцата наши ги очистуваш. Радувај се, бидејќи нашите духовни очи Бога да го согледаат ги насочуваш. Радувај се, бидејќи да поднесуваме сиромаштија, беда и во понижувањата не поттикнуваш. Радувај се, преподобна мајко наша Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна мајко наша Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Налетот беззаконие потресе руската држава во годините на тешки искушенија, злоба и униние, болка и леле кои ја преполнија многострадалната татковина наша, но поради тебе, света мајко, и оние кои се честити како тебе, руската црква ја сочува од ужасот на пеколниот оган. Народот пак непоколебливата вера твоја гледајќи ја и светлината од кандилото твое, кое постојано гори, со твоите поуки поткрепени на семоќниот Бог со надеж ни воскликнуваат: Алилуја! Слушајќи ги твоите богопросветлени поуки, богоносна мајко, жителите на градот Гатчина кон покаяние и промена на својот живот ревнаа, од гревовите и страстите оттргнувајќи се, со вера и надеж во Божјата милост, ја најдоа утехата за својата болка и очај. Со твојата проповедничка беседа се поучуваа, восхитувајќи се на твојот живот и воскликнуваа: Радувај се, бидејќи помрачените од телесните страсти ги просветлуваш, радувај се, бидејќи суетните и обесхрабрените ги разумуваш, радувај се, непоколебливата и заблудени водителко, радувај се, бидејќи со оние кои влегуваат во верата добро управуваш, радувај се, бидејќи малодушните и колебливите во верата ги укрепуваш, радувај се, бидејќи оние кои се во духовен мрак ги будиш, радувај се, во силите и во разумот предобра учителке, радувај се, будна чуварко на духовната чистота, радувај се, преподобна мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Како ѕвезда која свети на Божјото небо те гледаме, угодничке Божја, велики тебе, која прифати големи страданија, Бог те прослави. По зборовите на апостолите силата Божја во немоќта се гледа, ти пак се здоби со благодата на Светиот Дух и со неговите дарови на блиските твои, со љубов на чесната икона твоја, коленопреклонето и во умиление пеејќи: Алилуја! Луѓето и сите кои ти доаѓаа, угодничке Божја, те видоа како вистински духовен сад на Божјата благодат, од богомудриот светител Вениамин поучена со ангелска чин стекнувајќи се, богоугоден подвижнику, света Марија, кон поголеми дела предавајќи се, телото свое смирувајќи го се предаде во маките кон молитвите за црквата и својата татковина. Ние пак, восхитувајќи се на таквиот твој подвиг, не престануваме да те славиме. Радувај се, вистинска подвижничке на монашкиот живот, радувај се на монашките завети, света извршителке. Радувај се, бидејќи секому од оние кои ти доаѓаа љубов им дарува. Радувај се, бидејќи со твојата љубов ја растеруваш духовната темнина. Радувај се, бидејќи си послушник на пастирскиот завет. Радувај се, бидејќи со тебе кон богомислие луѓето се поучуваат. Радувај се, бидејќи со тебе мракот на незнаењето се изгонува. Радувај се, бидејќи срцата наши од плевелот на зависта ги очистуваш. Радувај се, бидејќи стана проповедник на заповедите на Евангелието, кон духовна обнова подигнувајќи не. Радувај се, преподобна мајко наша Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Христова маченичке и богомудра наставничке. Со своите евангелски светот си го застрамила и многу луѓе од гатчина во Христовата вистина, просветувајќи ги во верата, си ги вовела, учејќи ги едни за други непрекинато да се молат, за сѐ да благодарат и на милостивиот Бог наш и да го прославуваат, пеејќи му: Алилуја! Засвети неугаслива светлост на богопознание во боголюбливата душа твоја, Света Мајко Марија те подигна на степен на духовно совршенство, од убавината на горниот Ерусалим насладувана и со твоето пред Господа молитвено застапништво ги просветлува нашите помрачени души, за да во таа духовна светлина со овие похвали тебе ти воскликнуваме: Радувај се, бидејќи си послушник на пастирскиот завет на Кронштадтски, радувај се, бидејќи многу свети особини во себе ги соедини, радувај се, бидејќи како сонце во Царството Небесно светиш, радувај се, бидејќи не поттикнуваш во радоста на Творецот да му благодариме, радувај се, бидејќи ни ги откриваш непознатите и тајни премудрости Божји, радувај се, бидејќи во духовните нечистоти и благи мисли и чувства ни влеваш, радувај се, бидејќи во нашите срца си предвесник на нашето спасение, радувај се, бидејќи со сета душа и срце ги исполнуваш нашите молби кои ти ги пренесуваме, радувај се, бидејќи во сите наши потреби, состраданија и ситуации ни помагаш, радувај се, преподобна наша Мајко Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна наша Мајко Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Не умееме да искажеме достојни пофалби кон тебе, света Мајко наша Марие, сакајќи да благодариме за твоите чудесни подвижнички дела, со кои ние грешните се будиме од духовниот мрак, гледајќи ја Божјата благодат во твоето прекрасно подвижништво, за тебе му пееме на Христа Господа. Алилуја! Алилуја! Себлагиот Бог во тебе ја прослави новота исповедничка и маченичка Христова, на небото и на земјата твојата светост ја препозна и многострадална Русија, од безбројни крвави рани обележана, со маченичка крв обилно натопена, повенчана со славата на многу светители и свети жени свои, славејќи те, богоблажена Марија, како една од најдостојните и најславни руски ќерки, благодарствени песни сега ти принесуваме. Радувај се, бидејќи во славата на Творецот на светот, на највисокиот молитвен столб се искачи. Радувај се, бидејќи во собор со ангелите и светителите благодарност на Бога му пееш. Радувај се, бидејќи милоста на Бога Отецот ни ја принесуваш. Радувај се, бидејќи ни помагаш даровите на Светиот Дух да ги стекнеме. Радувај се, бидејќи не учиш Пресветата Богородица да ја почитуваме и славиме. Радувај се, бидејќи на душите во покаяние солзи на утеха им испраќаш. Радувај се, бидејќи пламенот на озлобените со твојата силна љубов ја гасиш. Радувај се, преподобна Мајко наша Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марие, Христова маченичке и богомудра наставничке. Бога барајќи го и оставајќи го светот, кон Христа се прилепи, преблажена Мајко Марие, хранејќи се со божествената мудрост и тражејќи го небесниот Ерусалим, кон небесата сите помисли непрекинато ги вознесуваше и како на тимпани во умртвеното тело сладострастено си ја пеела воскресната песна на Христос Бог. Алилуја! Алилуја! На Божјата волја целата себе си се предаде, своите страдања од младоста заради Христа како чест си ги сметала, пресвета Мајко, но нечестивиот, гледајќи ги плодовите на духовното просветлување, кои си ги умножила заедно со твоите најблиски, во темна заднина се фрли, а ти во лутите окови на понижување, навреди, погрдните зборови, силните маки на прогонителите на верата Христова без злоба си ги примила, молејќи го Себлагиот Спасител да ти дарува во маките трпение во страданието укрепување, ние пак, поклонувајќи се на Твојата храброст и долготрпение, ти ги пренесуваме овие похвали. Радувај се, верна послушничке на распнатиот Учител, радувај се, непоколеблива следбеничке на уништувачот на адот, радувај се, страстнотрпничке која Христа храбро го исповедаш, радувај се, бидејќи слабостите и стравот човечки не ги познаваш, радувај се, бидејќи демонските мрежи со силната молитва ги раскина, радувај се, бидејќи неговите злобни намери јавно ги разобличи, радувај се, бидејќи не учиш да простуваме на ближните и благослов да даваме, радувај се, бидејќи на кротост и трпение не утврдуваш, радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Од секоја болест, душевна и телесна, од секоја тегоба на нашиот дух избави не, Сесвета Марија, а ние, гледајќи ја Твојата вера во Дарителот на живот вечен, во верата наша да се утврдиме, слободно и со смелост со Тебе да му пееме на Дарителот Бог. Алилуја. Алилуја. Не постојат зборови со кои достојно може да се опеат Твоите страдања заради Христа, света преподобна наша Мајко Марија, бидејќи во темнина заробена, угодничке Божја, не излезе ни еден збор на негодување, дури и тогаш ги говореше Господовите зборови: „Блажени есте, егда поносят вам и жденут и рекут всяк зол глагол на ви лажуше мене ради. Радујте се и веселите се, яко мзда ваша многа на небесех.“ Ние пак, славејќи ги овие зборови, пееме: Радувај се, бидејќи поради вечната утеха со радост ја поднесе маката. Радувај се, бидејќи поради Христа оковите и затворот со радост ги прифати. Радувај се, бидејќи вкуси вистинска радост во страдањето заради Христа. Радувај се, бидејќи со своите страдања во подвиг кон Христовата љубов се издигна. Радувај се, бидејќи на твоите непријатели со твојата незлобивост евангелска им прости. Радувај се, бидејќи со силата на одрекување на сопствената волја и трпење се покажа. Радувај се, бидејќи сите обилно ги облеа со светлината на својата љубов. Радувај се, бидејќи многу луѓе покрај себе си ги спасила. Радувај се, преподобна Мајка наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Спасувајќи ја душата своја, богомудра Марија, тешкиот крст на трпението со сите останати вредности како дар на Бога го принесе, не им се спротистави на оние кои те понижуваа, мачеа и прогонуваа. Последното пристаниште на земниот твој живот во мрачната затворска болница го прими, постапките на апостолите во мислите си се водела, бидејќи ако живееме, за Бога живееме, ако умираме, за Бога умираме, пребивајќи во Божјата благодат, патот на животните страданија успешно го помина, неуморно воскликнувајќи му на Господа во слава која те заштитува. Алилуја! Како карпа неразрушлива со Божјата благодат си се стекнала, блажена Мајко Марија, која те штити од невидливиот непријател, кој не можеше твојата душа да ја погуби, достојна на оваа благодат се потврди преку своите богоугодни подвизи, со топли молитви, со силна вера во распнатиот Спасител, цврсто убедена дека смртта по тело не е крај, бидејќи самиот Христос е патот, во светата вера, во својот лик вистина, а во тајната на благодата и во својата суштина живот вечен. Ние пак големината на твојата безмерна љубов кон Бога вознесувајќи ја и големината на твојата вера сакајќи да ја следиме, смело ти ги пренесуваме овие благодарствени пофалби. Радувај се, бидејќи како и Аврам покажа цврста вера во искушенијата. Радувај се, бидејќи како Јов во тешките страдања покажа силно трпение. Радувај се, бидејќи не се предаде на суетно униние, туку се предаде на Божјиот благослов. Радувај се, бидејќи Христа Бога во кротост и смирение го поддржуваш. Радувај се, бидејќи со гласот на ангелското пеење душата на небо ја вознесе. Радувај се, бидејќи многу маченици и праведници на небесата си ги развеселила. Радувај се, бидејќи со девиците како девица си возвеличена. Радувај се, бидејќи со венец на нетрулежност со раката на Христа си овенчана. Радувај се, преподобна мајко наша Марија, Христова маченичка и богомудра наставничка. Радувај се, преподобна мајко наша Марија, Христова маченичка и богомудра наставничка. Благодарствени песни ти принесуваме, богоносна мајко наша Марија, и со љубов клечејќи пред твојата чесна икона, го величаме твојот живот, подобен на ангелскиот, и твојата маченичка смрт. Ти пак, стоејќи пред престолот на Пресвета Троица, со сите новомаченици, исповедници руски и се православни, постојано моли се за нас кои те почитуваме, за да се удостоиме за небесните живеалишта и ангелска песна со радосен глас му пееме на Бога. Алилуја. Христовата светлина со сиот свој сјај те просветли и освети, ја преобрази душата твоја, богомудра подвижничке, па така и во твојата смрт твоите чесни мошти и твојата икона обилно излеваат исцеленија, утеха и радост на сите болни, понижени и тажни, поткрепувајќи ги да се угледаат на тебе во трпеливо, храбро и силно исповедање на љубовта кон Христа. И со пламенот на таа љубов, чудесна сила на трпение во страшните страдања си покажала, и сега нас не учиш да ти воскликнуваме вака: Радувај се, бидејќи нашите тела со допирот на твоите мошти ги лечиш. Радувај се, бидејќи душите наши со твоите молитви во рајските блаженства ги вознесуваш. Радувај се, бидејќи да го љубиме Бога и да ја твориме Неговата волја не учиш. Радувај се, бидејќи од духовните заблуди не ослободуваш. Радувај се, бидејќи сите кои ти се молат под покровот на Севишниот ги приведуваш. Радувај се, бидејќи од обалата на отчајанието кон светлината на надежта не приведуваш. Радувај се, бидејќи од квасецот фарисејски не оградуваш. Радувај се, бидејќи од празнината и слабоста на духот не исцелуваш. Радувај се, преподобна мајко наша Марие, Христова маченичка и богомудра наставничка. Радувај се, преподобна мајко наша Марие, Христова маченичка и богомудра наставничка. Восхитени од благодата која во тебе пребива, те величаме, преподобна мајко наша Марија, и веруваме дека Божјите дела кои на земјата ги правеше, претрпувајќи големи страдања, сега во Божјото семејство пребиваш, од небесните висини гледајќи на нас, со својата милост не закрилуваш. Верувајќи во Твоето застапништво и надевајќи се на Твојата благодатна помош, на Себлагиот Бог во светиите свои му воскликнуваме: Алилуја! Попевајќи ги Твоите силни подвизи, страдањата Твои ги славиме, долготрпението Твое го фалиме, упокоението Твое го почитуваме, непобедливата храброст Твоја ја фалиме, која ја покажа во својата женска природа, со која и на земјата и на небесата се прослави. Света преподобна маченичке Марија, и поради Твоите победнички подвизи и достојни за пофалба страдања, пишуваме и ти се молиме, Мајко Света, утврди не во свет живот и научи не да стекнеме сила со која ќе бидеме следбеници на Твојот свет живот и со благодарност сега да те величаме. Радувај се, бидејќи тешките неизлечливи болести на нашето тело ги исцелуваш. Радувај се, бидејќи внатрешната темнина на нашата душа со Христовата светлина ја озаруваш. Радувај се, бидејќи пламенот на молитвата во нашите срца ги разгоруваш. Радувај се, бидејќи сите христијани на вистинската христијанска љубов ги учиш. Радувај се, бидејќи не учиш да го носиме теретот едни на други. Радувај се, бидејќи нашето срце и ум кон небесата ги свртуваш. Радувај се, бидејќи од непријателството христијаните едни од други ги исцелуваш. Радувај се, бидејќи со духовната радост наша души ги напојуваш. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичке и богомудра наставничке. О сефална света преподобна маченичке Марија, примајќи го ова наше молење, од секакви болести, напади, човечки клевети, од видливи и невидливи непријатели избави не, како би можеле во тивок и мирен живот на земјата да поживееме, небесните живеалишта да ги наследиме и да се удостоиме ние недостојните, заедно со Тебе на Светителот, најсветиот збор благодарствена песна да му вознесеме. Алилуја. Преподобна Мајко наша Марија, моли Бога за нас. О сефална света преподобна маченичке Марија, примајќи го ова наше молење, од секакви болести, напади, човечки клевети, од видливи и невидливи непријатели избави не, како би можеле во тивок и мирен живот на земјата да поживееме, небесните живеалишта да ги наследиме и да се удостоиме ние недостојните, заедно со Тебе на Светителот, најсветиот збор благодарствена песна да му вознесеме. Алилуја. Преподобна маченичке Марија, моли го Бога за нас. О сефална света преподобна маченичке Марија, примајќи го ова наше молење, од секакви болести, напади, човечки клевети, од видливи и невидливи непријатели избави не, како би можеле во тивок и мирен живот на земјата да поживееме, небесните живеалишта да ги наследиме и да се удостоиме ние недостојните, заедно со Тебе на Светителот, најсветиот збор благодарствена песна да му вознесеме. Алилуја. Алилуја. Од вечниот Бог избрана и од Божјата Мајка возљубена, преславна и прекрасна невеста и угодничка Христова, учителка, заштитничка, благодатна утешителка и покровителка наша на небесата, ние недостојните молители, света и сефална наша Мајко Марија, со благодарност ти ја пренесуваме оваа молитва, ти која имаш смелост пред Господа, од секоја беда, зло и болест ослободи не нас, кои со љубов, радост и надеж ти воскликнуваме. Радувај се, преподобна наша Мајко Марија, Христова маченичка и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна наша Мајко Марија, Христова маченичка и богомудра наставничке. Творецот на ангелите и луѓето, семудриот наш Бог, блажена Мајко наша Марија, во времето на големите немири во братоубиствената војна, те дарува како скапоцено богатство на рускиот народ, кој, гледајќи го твојот равноангелски живот и како извор од благодатно исцеление кое тече во безумието на своите гревови да не погинат и со покаяние да му се обратат на својот Создател, а на тебе благодарно да ти ја пеат благодарствената песна. Радувај се, гулабице, бидејќи под покривот на Содржителот гнездо си направи. Радувај се, бидејќи со мудрите девојки во брачните одаи радосно влезе. Радувај се, ѕвездо, бидејќи си светило кое во духовниот мрак свети. Радувај се, бидејќи со твојот живот сонцето на правдата Христос си го проповедала. Радувај се, бидејќи заради него доброволно ги издржа страдањата. Радувај се, бидејќи нетрулежен венец од подвигодавателот си примила. Радувај се, бидејќи не научи достојно плодовите на покајанието да ги пренесуваме. Радувај се, бидејќи мирот Божи во човечките срца го носиш. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичка и богомудра наставничке. Радувај се, преподобна Мајко наша Марија, Христова маченичка и богомудра наставничке.